Μακεδονία Βονάτο Μάρτιν Τρίνευσκι, πολλοί διπλωμάτες και τίζιοι που είμαστε να μέρα να реорганизира алијансата за кратко се замолча за да ја смири јавноста. Премиерот во изјавите го оправдуваше Тринјевски дека бил неразбран и дека наскоро ќе имал интервјуа во кои поточно ќе ги дефинирал своите тези. Под притисок на меѓународната заедница, особено на американската влада, Тринјевски повторно излезе пред јавноста за да ги дообјасни владините политики и односот кон НАТО, но тезите остали.